Преодот од малата висорамнина кон стрмните ридови на планината Плачковица, таму каде што завршува селото Блатец, а започнува густата шума, е лоциран манастирот посветен на Пресвета Богородица, во народот позната како Мала Богородица. Вредните раце на верниците и на домаќините овде изградиле и создале преубаво православно христијанско катче, кое плени со прекрасната природа, кој буквално го воодушевуваат секој посетител. Разговаравме со Јоцо Костадинов, домаќин во манастирот, кој е сведок на неговиот постојан развој и растеж. Ова е манастир споени на Пресвета Богородица, Мала Богородица, која служи у септември месец на 21 септември. Верници има, има доста посетители кои знаат од близината и подалеку има кои се веќе разбрали, доаѓаат тука и ето, стално имаме, значи, гости. Моментално имаме место да сместиме 350 луѓе у што викаме ние под сушина, да сега на кад на отворено имаме, плус имаме монтажни маси и клупи и да се сместат гостите. Значи, настојуваме пред се гостите имат предност. Не имаме лековита водичка. Водата за очоболена речена, тука е изворо и доста има посетители што се знаат, што доаѓаат стално и по повод таа водичка отворени манастиро и гради се, надоградува се тука самиот терен. Покрај на празнувања, манастирот станува сврталиште и за печалбарите од Блатец и околината, бидејќи овде веќе е организирана една иселеничка средба која е планирано да прерасне во традиционална. Прошла година организираме печалбарски средби кои се одржаа тука. Тоа беше за прв пат, него беше многу масивно, луѓето се заинтересирани и за тоа рачунаме оваа година да биде нешто помасивно и сите што се видели, што се чули на тие електронски вести што се ондели и заинтересирани се. Некаде од под темелите на манастирот извира лековита водичка, поради која овде доаѓаат верници преку цела година со верба дека ќе си најдат чаре за многу болести. Инаку во зеленилото на манастирскиот двор, особено за празниците, доаѓаат стотици верници. Сега се наоѓаме на манастирот Пресвета, Рожденство на Пресвета Богородица, Мала Богородица, постаро Мала Богородица, кој е уште од 70-та година е обновен и со традиција на луѓето тука се обновува с ден и ден и се станува поубаво. Тука има секој ден, сабота, недела особено има, дојдат си на викенд и многу убаво, секој има добар впечаток од тука. Никој не е кажал нешто лошо. Прво и прво за гостопримство има од домаќино што е на манастиро. Покрај плановите за доградување и опремување на постоечките објекти, домаќините велат дека треба да се доасфалтира патот до влезот во манастирот, за што имале ветување од локалната власт.